Премиерот, министрите и сите јавни функционери со етички кодекс ќе се саморегулирале. Владата синоќа одлучила. Сите функционери да одговараат за недолично однесување, но и користење на проблематичен речник. Алфа директно го праша министрот за отчетност и транспарентност Роберт Поповски. Дали овој кодекс ќе го санкционира и премиерот кој неодамна користеше вокабулар кој е недозволив за носител на јавна функција? Ама наместо одговор, добивме пофалба за Заев. Уште ни се свежи истакивањата од неговата изјава за суетен новинар и цитирам квалификацијата педар. Дали ќе има извинување, дали тој истиот ќе биде санкциониран и како ако имаме вакви квалификации ќе имате сојузник во граѓаните ако тие слободно се изразуваат. Благодарам. Сметам дека носителите на јавна функција треба да се многу внимателни во комуникацијата со јавноста. Но исто така, носителите на јавни функции, политичарите, луѓето кои што се пред вас, како јас денеска, имаат право да посочат на појави, девијации и на крајот на краиштата и да употребат термини кои што секој граѓанин ги употребува. И вие ги употребувате во вашите текстови. Од тие причини, сметам дека треба сите заедно да сме многу повнимателни. Што значи клевета и навреда, а што значи став или изјава која што посочува на некоја појава. Затоа сметам дека во изјавите на премиерот нема ништо надвор од она што во секојдневната комуникација го користат граѓаните. Со кодексот кој се промовираше, владата ќе правела ефикасни институции за одговорна власт, ама дури по две години откако стапија на власт. Во делот за санкциите ќе имало три нивоа: преофицијална критика, па политичка одговорност и одговарање пред законите. Според министерот едноставно било да се наложи на владиниот тим да бидат морални и етични. Кратко сакам да ми одговорите, како ќе им наложите на министрите, на јавните функционери да бидат етични? Многу едноставно. Значи, ако некој не го спроведува кодексот, има санкции, ќе се постапува кон него. Може и да му заврши функцијата. Се може да се случи. Така да, јас верувам дека оваа материја што сега донесовме, нашата влада, две години наназад, ги прави овие сериозни чекори различни од се претходно што е направено. Но не само премиерот, за кого пракса му е да лепи етикети за подобни и неподобни новинари и телевизии. И министрите во неговиот кабинет не штедат на давањето епитети за новинарите. Токму Роберт Поповски, кој самиот пред оваа функција беше новинар, ги нападна колегите, па мораше да се извинува за упатените навреди.